Јас би сакал да посакам еве денеска е последен ден на кампањата. Еден апел до сите тетовчани, овие избори се многу значајни за Тетово, многу значајни за сите граѓани на Тетово, за македонците, за албанците, за турците, за ромите, за сите кои што живеат во Тетово, но се значајни од аспект дека секој треба да си го најде своето место во Тетово, на секој гласот да се слуша и секој да може да овозможи на своите луѓе, на своите сограѓани, на своите комшии да се направи улица, да се направи осветлување, на младите да им се пружа можност повеќе во овој град и да нема никакво чувство на било каква дискриминација по основ на етничка состојба. До сегашната работа на Советот во кој што ВМРО-ДПМНЕ имаше значајна улога, покажа дека тука и македонците можат да си го најдат своето место во општината и преку своето политичко ангажирање да обезбедат подобри услови за граѓаните на Тетово, не само за македонците, туку и за сите граѓани. Од тој аспект овие избори се битни за Тетово заради тоа што улогата на ВМРО-ДПМНЕ како до вчера така и од утре, односно и во следниот состав на Советот треба да биде клучна за да може граѓаните на Тетово да добијат она што го заслужуваат. Но она што е исто така битно и сакам да го покажаме дека политичката есен во Македонија, пресвртот во Македонија, треба да почне од Тетово. Сите оние граѓани на Тетово кои што се чувствуваат незадоволни од економската ситуација, од националните предаства, од најавата за зголемени даноци, од секојдневните криминали и корупцијски скандали, а се тетовчани, можат во сабота да дадат поддршка за оваа советничка листа предводена од Ангел Карапетров и на тој начин да го почнат падот на оваа штетна власт за Република Македонија.